Председател на Социјалдемократскиот сојуз Димитар Ковачевски не ги признава неодамно објавените анкети објавени на МТВ, а кои се однесуваат на партискиот рейтинг во моментов. Според истите анкети, ВМРО-ДПМНЕ има двојна предност во однос на СДСМ во повеќе изборни единици во државата. Гледате, тоа што го гледаме сега на МТВ е анкета која што е преземена од еден институт кој што е многу близок со опозицијската партија ВМРО-ДПМНЕ, тоа сите го знаеме историски. И МТВ всушност само не подсетува како изгледаа медиумите до 2016 година, така да ова прашање може би треба го поставите до господинот Гир, до американската амбасадорка, до холандскиот амбасадор, бидејќи тие многу често коментираат во однос на демократијата, слободата на медиумите, начинот на известувањето и така натаму. А ја би кажувам дека ова комплетно може да ги подсети сите како изгледаа медиумите до 2016 година. Во однос на изборниот настап и можната предизборна коалиција, Ковачевски состав. Изборниот настап е одлука на органите на партиите. Дали ќе се оди на заеднички листи, дали ќе се оди на листи кои што представуваат традиционални коалиции на коалиционните партнери, ќе биде одлука на партиите. Меѓутоа, на крајот на денот, ние ќе имаме два блока, во кој што едниот ќе биде за европска интеграција и другиот ќе биде за изолација. На конкретното прашање, колку Социјалдемократскиот сојуз е близко со ДУИ за заеднички листи и кого за комуникација преферира помеѓу села и таравари, Ковачевски одговори. Процесите се движат на како одржување на фери демократски избори и победа на проевропската коалиција. Јас со таравари сум комуницирал до сега. Затоа што со таравари комуницирав ми кога се правеше владата која што јас се предводев. Тоа беше мојата комуникација. Ја ви кажав дека сум имал предвадена комуникација со господинот Таравари и пред тоа имавме состанок во седиштето на СДСМ. Така да мојата комуникација е секогаш официјална, јас никогаш немам неофицијални комуникации.